Добар ден на сите, почитувани спортисти пред се, почитувани тренери, спортски работници, професори во училиштата, кои што се занимаваат со физичката култура. Драго ми е што ми ја дозволувате оваа можност да бидам дел од оваа манифестација. Градот Скопје традиционално се грижи за своите спортисти. Градот Скопје внесува во текот на оваа година новини, особено кога е спортот и физичката култура кај младите во прашање. Знаете и вие самите дека за прв пат на најуспешните спортисти доделуваме, 100-те најуспешни спортисти млади, доделуваме стипендии во текот на оваа година, по 8 месечни, додека трае училиштата година. Мене ми е идејата, мене ми е целта да онолку колку што скромно може градот го потпомогне развојот на спортот, од една страна, од друга страна, кај младите генерации да направиме едни навики на поздрав живот, на спортска култура, така што очекувам дека тоа, ако денеска вложуваме, за десетина години ќе ни се врати со несомнени успеси, какви што нашиве екипи, особено скопските, знаат да ги манифестираат што на државно, што на регионално ниво, дури и европско. Така што ова е, јас го чувствувам како сериозен влог во иднината. Дозволете ми на сите вас да ви честитам на годинешните успеси, особено спортистите, на сите тренери, спортски работници да ви заблагодарам за трудот и ангажманот кој што го имате со цел да никне ова кое што претходно го зборував. И да не ја должам многу, дозволете ми на крај на сите вас да ви посакам среќна Нова година, среќни празници, здравје, берекет, големи спортски успеси во текот на наредната година. Благодарам.